Околу 5 милиони евра плюс пари ќе бара министерот Бочварски со ребалансот на буџетот, иако транспорт за годинава го има најголемиот буџет, досега парите нема да бидат доволни. Бочварски освен што се надева дека најголем дел од средствата од неговата институција нема да бидат скратени, клучните инфраструктурни проекти ќе се реализираат. Очекува министерот за финансии да му ги одобри овие дополнителни 5 милиони евра потребни за гасификацијата. Ние во моментот сме во фаза на ребаланс на буџетот и ќе побараме дополнителни средства на пример за изградба на гасоводите, каде што имаме реално доста добра реализација. Секаде каде што имаме добра реализација ќе побараме дополнителни средства. Не е штета доколку инвестираме во инфраструктура, така што очекувам и сите средства кои што се наменети за изградба на инфраструктура во најголем дел да ги задржиме. За годинава Министерството за транспорт на располагање доби околу 100 милиони евра плюс. Парите се предвидени да се трошат за инфраструктурни проекти договорени со компанијата Бектел и Енка. Ребалансот на буџетот веќе е во процес. Калкулациите на расходната страна се завршени. Сега се работи на приходите. Се очекува до крајот на мај да се најде во собранието. Може.